Стартува Европското ракометно првенство. Франција, Холандија, Романија се противниците на женската ракометна експедиција. Првична оценка на селекторот на женската ракометна репрезентација. Па сите прашуваат какви се очекувањата. Очекувањата, знаете дека сме во групата на смртта, така нарекоа, дека веруваат сите дека репрезентациите, посебно на Франција и Холандија, сигурно ќе се борат за медал, можеби за прво место. Да. Ние сме млада екипа, наша цел е да покажеме подобри игри него што игравме до сега, да покажеме дека оваа генерација со работа, со уште поголема работа, може да го продолжи континуитетот на такмичења како што имаше минатата генерација. Значи, ова е Европско првенство, во април имаме квалификации за светско првенство. Ако успееме во тоа, ќе фатиме приклучок, нешто слично како машката репрезентација, која веќе десетина години се такмичи на најголемите такмичења во светот и во Европа. Па, за мене успех било да бидеме европски прваци. Тоа, мислам, малце шала, секоја добра игра, секоја една победа. Ја реков на почетокот, ако успееме да победиме еден од противниците, затоа што не ставаат во групата на аутсајдери, тоа ќе биде голем успех. Без разлика на резултатите, ја реков, за мене најголем придонес за оваа репрезентација ќе биде продолжување на игрите, на добрите игри и да видиме дека оваа репрезентација може да дојде во догледно време на исти ранг со сите врвни репрезентации.